Wars Possession, The Mystery of Policy, Ама јас кај 2000 денари ќе му давам за што, за ништо? Не ме зае, паве, за јас. Јас сум ненормален и глуп човек, ама не сум до толку ненормален и глуп, ама е овај, кога ти имам, може, 1 грам воз, ова грам. Не, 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 Саши, ти, Саши, не сум убил. Ти не беше пен вече збуден, не сум убил, а Саши не сум убил, като знае збуден. Ви е бързо. Ще от 2017 бързо.